моментот ќе ја зајакне меѓуграничната помош со, односно справување со пожарите, колку земји учесници се во проектот, каков тип на активности, вежби се планирани да се направат? Значи, проектот Forest Fire Струга или Шумски пожари Струга е финансиран од Европска комисија преку механизмот на цивилната заштита, каде што и нашата институција, Дирекцијата за заштита и спасување, е член на механизмот. Ние сме водечки апликант или лид апликант, кој што го водиме проектот. Во делот на овој проект учествуваат седум држави, од кои Грција, Кипар, Црна Гора, Албанија, Бугарија и Македонија, кои што фактички целта на овој проект е да ги зајакне капацитетите на силите или тимовите за брз одговор, кои што фактички делуваат во државата и институцијата. И целта е преку овој проект ние да ги зајакнеме нашите капацитети со ова меѓународна вежба која што е од меѓународен карактер. Каков тип на вежби, какви активности се планирани за Вежбата е поделена на, значи, два, три дела, кој што е подготвителниот дел, тоа е планирање на вежбата, изведување на вежбата, тоа е вежба за справување со пожар на отворен простор. Тоа ќе се реализира во, како што кажа директорот, во регионот на Струга и Охрид. И таму, бидејќи имаме од стратешки карактер и интерес двете национални паркови од Галичица, од албанскиот дел Јабланица, која што фактички претставуваат и големо богатство во делот на животната средина. Затоа и организирањето на оваа вежба е направено да биде во тој дел со тестирање на меѓународна помош во справување со пожари во тој регион. Што велат колегите од пограничните, од другите соседни земји? Подготвени ли се да помогнат? Имате ли добра комуникација со нив? Значи, ние имаме добра соработка од досегашно искуство со соседните држави, кои што имаме реализирано и други проекти освен овој, каде што имаме воспоставено и заеднички систем за рано предупредување од пожари, тоа е проектот рано предупредување, интегриран систем за рано предупредување од пожари помеѓу Албанија и Република Северна Македонија, кој систем функционира, има оперативни центри во делот на Албанија и Република Северна Македонија во Струга. А проектот вака колку финансиски чини, финансискиот аспект ме интересира. Значи, проектот е 1 100 000 евра, од кои што 400 000 евра ние сме како водечки апликант во делот на тој износ. Истиот износ е поделен на сите партнери пропорционално по нивната активност. Финансирани се за нова опрема, нешто противпожарни апарати или не знам. Значи, сакав уште ова да кажам дека освен овој износ е вкупниот, каде што 10% кофинансира секој партнер во проектот. Во ваквите вежби има нормално дел на опрема која што се набавува, тоа опрема за изведување на вежбата, униформи за припадниците кои што ќе учествуваат на самата вежба. Фала ви. Благодарам.